Студентите на приватните универзитети во Скопје немаат бесплатен јавен превоз во главниот град, информираат студентските лидери. Тие ја губат довербата во институциите кои засега не покажуваат интерес за решавање на овој проблем. Студентите прашуваат зошто се дискриминирани. Ние го немаме тоа право, бидејќи се водат по таа слика дека јавни универзитети јавен превоз ќе имаат бесплатен и приватни факултети приватен превоз обезбеден, што апсолутно не е така, поради тоа што тука имаме кршење на темелните вредности, значи на Уставот, каде што се гарантира еднаквоста и се забранува дискриминацијата. А тука имаме дискриминација врз основа на статус, значи образовниот статус. Јас како студент, еве, на Правниот факултет на ФОН, имам право да аплицирам за студентски оброк, имам право да аплицирам за стипендија кои се доделуваат од МОН. Можеме да бидеме сместени во некои од државните студентски домови исто така, но немам право да користам бесплатен јавен превоз како што користат студенти од државните факултети. Првенствено не е логично, да не збориме за право, не мора да бидеме некои експерти во толкување на правото, туку да појдеме само од логична страна. Зошто се ова ми е дозволено, а практично правото тука ми е суспендирано? Студентските лидери појаснуваат дека за проблемот ги известиле сите надлежни институции, но секогаш наишле на молк. Наредниот чекор, поради тоа што од институциите не добиваме никаков повратен одговор, е да направиме една коалиција заедно со другите приватни универзитети, каде што би работеле во работни групи, би одлучиле кои би биле нашите понатамошни активности во тоа поле, бидејќи тоа е најактуелниот проблем. И мора нешто да преземеме сите. Еве, ако собранието на ФОН ништо не направило, можеме да се соединиме сите заедно, повторно, нели, да пробаме, каде што се надевам дека ќе изнајдеме решение и дека ќе успееме сите заедно. Во членот 150 од Законот за високо образование се наведува дека студентот има право да користи градски и меѓуградски превоз според условите утврдени со закон од вршителите на соодветните дејности. ЈСП Скопје, која секоја година издава студентски годишен билет за бесплатно користење на јавен превоз, се субвенционира со средства што му ги доделува град Скопје. ЈСП оваа година не доби средства од буџетот на градот што ќе бидат наменети за билети за овие студенти. Студентите неодамна бараа и подобрување на условите за живот во студентските домови, покачување на стипендиите, студентскиот оброк.